Нова поетска збирка на штипскиот професор по книжевност Блаже Китанов, инспирирана од легендарното штипско Ново Село и неговиот символ јаворот. Раскажува за тој чин на осветувањето, при поставувањето на темелите на новата црква во Ново Село Свети Димитрија, каде што на едно време постоеше стариот јавор. Во тој миг, додека се осветуваше, по многу поплави и дождови тие денови, сонцето силно зрачеше и многу тешко, лошо се одрази на присутните. Освен јаворот, Китанов песни посветил и на други спомени поврзани со неговото детство и младост. По пределите и местата на Ново Село, по Брегалница, преку реката, кај Бентот, Чигичан скала, притворите, црквите. Освен тоа, искажани се неколку љубови, така да речем, кон земјата, татковината, кон најблискиот, кон децата. Во сенката на јаворот е 14-то дело на Китанов. Лани тој објави книжевни есеи и беседи за идентитетот, насловени како Македонија во светот, светот во Македонија.